планот е во текот на оваа година да биде извршена обука и да бидат примени нови 50 пожарникари кои што ќе го дополнат недостатокот сегашен од околу 23 лица во структурата на бригадата, меѓутоа и ќе превенираме состојбено заминување во пензија на околу 27 пожарникари во текот на оваа година. Градската администрација ќе биде мала, ефикасна, едуцирана, пред се со цел да излеземе во пресрет на граѓаните, меѓутоа и инфраструктурно да ги појачаме оние делови кои што досега, за жал, неоправдано според мене биле запоставувани.